Добар ден, драги наши пријатели. Добар ден и денеска во нашата емисија Гответе со Дракче на канал 5 телевизија. Знам дека денеска сте нетрапеливи што ние овде ке работиме, но денеска е еден голем ден за нас христијаните. Денеска е Величетврток. И токму на Величетврток ние ке се подготвиме, како и сите домакинки, верувам, рано наутро веќе ги подготвили или ги офарбале јајцата. Оние први три кои што се фарбаат за дома, за куќата, за Исус. Оние кои што според народните верувања ги ставаат да бидат на прозорецот, до изгреј сон. Нели, секоја, како велат, секоја село свој адет, но денеска нема да говориме за обичаите. Денеска ќе работиме овде како да направиме најубави великденски јајца и да си го дочекаме нашиот голем празник Великден со многу радост, како што и доликува. На самиот почеток ќе ги поздравиме нашите пријатели од Стокомак, бидејќи сите овие производи кои што денеска, со кои што ние денеска ќе работиме, токму ги има на нивните рафтови. Можете да ги и вие поздравите од нас затоа што ја гледате нашата емисија, а оние кои што досега не ги посетиле, еве им порачувам да ги посетат затоа што навистина можат да се изненадат со навистина убави производи и многубројни, како што се вели. Да ги поздравиме и нашите пријатели од ПК Беско. Верувам дека великденските празници ќе ги дочекате со многу убави производи од нив, затоа што нема што нема од сувомеснатите производи кои што се брзи за храна, брзи за мезе, како што се вели, и се разбира македонскиот майонез, како велиме, майонез кој што во се се меша. Епа, драги мои, знам дека денеска сакате да видите како ги подготвуваме нашите великденски јајца. Моите од дома ќе ги видите на мојот Facebook профил, како што го правам тоа јас секогаш пред Великден, но денеска си повикав една специјална гостинка овде во нашето студио. Жена која што умее да ги направи, може би, најубавите, оние кои што може би досега вие ги немате видено, може би многумина сте се опробали и да ги направите дома. Значи, позната е по многуте награди на вешта жена, и позната по незината убава насмевка, но и позната по работливоста. Нашата Миловановска Жане или Снежана. Јас се јавелам моја Жане, па верувам дека го погодив презимето, да. Бидејќи најмалку го користам. Жанче, добро дојде. Добро ве најдов. Како си ми ти? Па, прекрасно се чувствувам на овој прекрасен ден, наш христијански, каде што претежно ние жените, рабораните, утренски часеви ги фарбаме првите јајца пред, нели, изгреј сонце, па ги децата, нели, додека спијат со јајцето за здравје. Тоа обичајот, како вика, бело-црвено и здраво. Така, нели? И да, ги учиме и нив за традицијата да продолжи, да овекерка ми има 13,5 години, сака и она со мене да шара, да прави, да онади, за да понатаму и она преземе и она да биде креативна како мене. Еве вака, бидејќи традиционалното јајце, великденско е црвеното, да, јајце, да. Но велат свештениците дека не е греф да се направат шарени јајца. Шарените јајца ги прават мајките за децата да се радуваат и да раскажуваат за големиот празник. Не, па највише децата се радуваат, така, на јајцата. Па и тие шарени, треба да продолжат, да, традицијата. Да бираат кога кошницата има различни, па ја, и они да бираат кој го сака, па ова, она, па и... Жане, ти те препознава нашата јавност. Јас сум била многу пати на вашите манифестации на вешта жена, многу пати наградена. Ајде малку, пофали се. Па вака, 2019 ми беше прва година како се надпреварував на Обштинскиот во Скопје, победив. И победив и на Републичката. 20-та и 21-та се надпреварував, сега малце правам пауза, од наредната година ќе се надпреварувам за повисока категорија за Гран При. Така. Сега во меѓувреме завршуваат општинските надпревари низ цела Македонија. На 18-ти ќе се одржи во Тетово Републичката, пошто нели вешта жена потекнува од Тетово, корените, и секогаш Републичката се одржува во Тетово, и ги поканувам сите
што не гледаат, може да присуствуваат еден прекрасен настан, многу убава дружба, многу убави маси. Е, драга моја. Да се видат многу убави маси. Прекрасно. Денеска вештите жени, но и ширум светот сите не гледаат. Денеска, значи, телевизорите сегде се уклучени на канал 5 така, и не гледаат. Така. Да. Јас ке те гушнам уште еднаш и ке ти ја предадам масата овде за да ги покажеш техниките на вакви убави шарени јајца. И морам да кажам, велиш, вешта жена потекнува од тетово, но да. Жената која што ја формираше вешта жена е од Виница. Моја сограѓанка, да, нашата жена е... Да, на во тетово. Така, наша да, жена. Да, да. Да ја поздравиме. Да ја поздравиме и сите вешти жени, така, да ги поздравиме и поддржувачки, затоа што вешта жена има и многу поддржувачки. Многу публика. И поддржувачки што сегде така. Во организација во има жени што не се надпреваруваат, ама во не поддржуваат сегде и во све. Така и е. Затоа би ги поздравила сите и вештите жени. И јас многу ги поздравувам. Сакам да ви кажам дека чувството на нашите и дружби, значи ние имаме и патувања, имаме и жените се вратија вчера од Истанбул. Преубаво си помина, нели, слики што гледавме све, па имаме други патувања, имаме суто море, одмор. Со веште, значи тие моменти на дружба. На дружба каде што имаме деца, пошто ја и ќерка ми ја носам со мене. Так. Од најмала возраст до не знам колку години, значи да не е постара возраст, каде што сите заедно се дружиме, се надиме и тие моменти не можат да се опишат, така. Можат само да се доживеат. Јас многу пати сум била водител на тие манифестации да, во да. Градот Скопје, така да мене ме радува. Жане, вака, се, прво... јас многу сакам. Прости ми што ти го зедов зборот. Проблем. Бидејќи многу ги љубам овие ти што ги правиш, овие со цирконите. На, еве оваа ќе ја земам, еве со ликот на Исус. Многу ми се допаѓа, некако многу ми доловува празнична атмосфера. Па да, со иконите се баш традиционално и овак. Тие малце покасно ќе покажеме како так. се прават. Брав. Затоа што прво да ја направиме со креп. Имаме малку светлина, можеби, но имаше тука некако кралски ми изгледаат, Жане, тие затоа. Краски ми изгледаат. Да. Па, така. Тоа е моментот. Значи, така. Како моментот ми доаѓа за цр, така. За декорација, така. Ама прво би сакала со крепот, затоа што тоа треба да не се да посушти. Постои, така. Добро. Да, за да имаме време, за да покажеме како изгледа. Значи, јас имам веќе направено. Еве, овие, вака, се со креп. Пред да започнеме ова емисијата, значи, прво да кажеме што направивме. Сваривме јајца. Значи вака за јајцата јас практикувам со така. Години за да не ми пукаат. Така. Значи од вечер, нели среда да кажам. Така. Ги, еве како синоќа јас ги измив. Така. Ги измив убаво, ги посолив со сол и цела вечер да остојат со сол. Така, неварени? Неварени. Добро. За да попримат вајда корупката. Сега така ме учеле, така правам. Како убав совет. Са бајлето ставам вода, ладна, оцет малце и ги ставам на тивко да се варат. И обично може да се случи само едно да ми пукне. Ете, значи, убав начин ни да, значи кажа. Сега дали солта нешто делува од вечерта што стојат со сол, не знам. Мислам, али така, така ми кажале, така практикувам. Така. Мислам, во пракса испаднало дека е успешно. И со убав години, така, совет да, за да, помладите домакинки, да. Но и за нас повозрасните кои што до сега ова не сме и, го практикувале. И практикно е да се измијат, оти нели кога се варат, некои јајца пуштаат како лушпа. Так. И после кога ги ставаш во боја, ти се фарба, ти се шараат. А кога се измиени, фактички тоа што има некој слој, некој горен, се симнува и остануваат после бојата останува убава. Она чиста убава да, боја. Да, да, да. Ева, Жане, јас ти се дотерав како великденските баш, јајца да, шарена, да, да, да бидам баш, денеска супер, расположена супер. Со тебе. А, вака, сега ќе почнеме со тие со креп, со креп што рековме. Еве, овие се вака со креп. Добро. Е, сега... Бело јајцето бело, да биде. Па, може и жолта, мораме да кажеме, ги подготви и тањирите со фолија, па, за да, да, не, за се да не се офарбат. Да не така. Се офарбат тањирите, да не се залепи хартијата на тањирот, па тешко излегува. Вака, и сега, еве, јас ќе си...
бојчки по желба. Како значи, мене, вака, гледај, ги одбра како да, мене. Да, да, сега така ќе видат. Ги одбра значи, како бои, мене, шарани. Еве, како... Нели, ќе ставиме од сите, пошто сега правиме едно јајце, ќе ставиме од сите бои, за да... Биде интересно. Е, сега јајцето го валкаме во оцет. Ова е бел оцет, така? Да, да. Па, секогаш, секогаш за јајца се користи алкохолен, затоа што винскиот може и да ги офарба. И да ги да им, и да добие друга мирис. Не, и да им ја смени бојата. Бојата. И сега еве, од дозгора ставаме, чекај врстањеро да не ни капена. И сега ставаме од дозгора по желба. Сама, своите бои ги виткаш сама, така? Да, како има желба, како сакаш да излезе. Чека вака малце за да помокро. Како сакаме да излезе. Сега можда ради времето може да не се офарба многу убаво. Значи, можете слободно да ги замотате, да ги оставите подолго време да стојат, да ги заборавите, вие да си работите нешто друго. Така да не е проблем и подолго да стојат. Добро. Е, сега ние ќе видиме спрема времето колку ќе се офарбаат. Колку ќе се офарбаат, такви ќе ги имаме. Да, да, да. Битно е дека... Покажавме дека, еве, ова е така? Ова е јајцето, да, кој што сега го подготвуваш. Да, да, да. Вака, со креп. Ете, така. Да, да. Вака да ги видиме шарите, сите шари. Е, моите драги колеги камермани ги доловуваат овие убави шари, Жане. И ова така? И ова е вака? А, и тоа, и ова, и ова, и ова. Аха, еве. Тие четири се. Реков јас ке си личам на нив денеска. Ете така, ке си личам јас на нив денеска, шарено. Е, вака, сега дозгора малце оцет, нели некој примило, некој не од јајцето, за да убаво му нанесеме, нели, за да се намокри, за да може крепот. Значи, креп хартијата, еве, да во секоја книжара ја има, во секоја цвеќара, сите се сеќава дека порано и букетите све во креп хартија се витка. Ма и се шминкале порано по возрастите. Добро, сега јас тоа не знам. Еве, сега ова е... Можеме овде? Може, добро, може. Добро, за да ти биде лесно да работиш. Да, тоа ни е готово. Сега ќе стои, ќе видиме до крајот колку ќе се уфарба, нели, спрема времето. Сега би ја покажала техниката со лак за ногти. Пошто и тоа, нели, треба да се суши. Ова е лакот за ногти. Тоа така? И ова. Тие добро, две се со лак за ногти. Добро, Жане, значи, ти работи си, јас морам да ги покажувам. За, да за таа техника не ни се потребни многу состојки, него ни се потребни обична вода и лакови. Браво. Боите... Еве, чека сега само да ги отворам, па што? Значи најлесно е ова. Земеш дома се што има па лак. Па и ова со крепот е најлесно. Не, велам веднаш се бои, еве вака. Да, да, тоа одма се треба после да се осуши так, малце, нели? Так. Лакот мора да се исуши. Интересно. Еве вака овие неколку бои ќе ги ставиме. Добро. Значи боите секогаш се пожелба. Е сега капнуваме во ладната вода капки од лакот. О, јас мислев на нив ги нанесуваш, а тоа има друга техника. Баш така треба да ја покажеме. Браво. Браво, Жан. Е, сега ви викам, секој пожелба... И кое самото ќе си го превземе, тоа ќе биде, да, така? Да, да. Браво, браво. Тоа како во љубовта, кого сакаш, тој го земаш. Е, така ли, Жане? Значи, доволно се вака. А, и сега ќе го земеме јајцето и само... Го брцаме јајцето во вода и го вадиме. Леле, ова техника е интересна. Значи може да се случи од другата страна да нема, ќе го оставиме да се исуши. Па повторно. Знаеш, не, може ние одма да ја направиме, ќе се суши. Не, ова е многу интересно. Еве, ќе ставиме па повторно за да и од другата страна. А може да се поправи, Жане, доколку некаде сакаш со. Па не, па не е тоа тоа, не така. Не тоа тоа работата. Значи ти нијансите ги ставаш што сакаш. И на пример јас имам едни па излегува како цветови, како. Значи се нијансите излегуваат како боите ги ставаш како што сакаш. Али техниката е убава и интересна. Многу интересно. Па и ние возрастните се радуваме. Јас се радувам кога ќе направам нешто неочекувано. Еве, вакви немам правено дома. Слушай, сега ќе ги правам. Сите ќе ми кажат браво, еве.
Еве го, фарбавме цело јајце. Според народните верувања велат дека јајца се фарбаат на Вели така, четврток и на Велика Сабота. И затоа јас на Велика Сабота ќе си доправам едни вакви. Па да, обично јас така, на Велики четврток фарбам да. Сабајлен, или пошто одиме на работа. Така. И кога ќе се вратам? После тоа си ги доработувам. Оваа техника што сега ја работиш. Да. Сите ми викаат ти готвиш, во кујна работиш, ја викам не. Пошто сакам да декорирам, сакам да јадења. Значи јас и дома ме се снет, ајбе сеа салатата ќе ја изедеме, ја сакам да издекорирана, да е направена так. За да нели изгледа убаво. Иначе јас работам во приватен архив, дисархивирај, би ги поздравила и колегите. Так. Више 17 години сум таму од основањето на архивот. Работам со хартија, али ова све ми е... Ова ти е радост. Да, да. Сега имаме временце уште за едно да покажеме, затоа што имаме само уште 4 минути до крајот. Па, Ивен, со иконата ќе направиме нешто што се прави многу на брзина, затоа што јас би го покажала и декопажот. А немаме време. А декопаж повеќе работа дома, тоа... Ајде, Жанче, да ти помогнам. Еве, ќе го исечам. Еве, ќе ставиме истата иконка. Значи, за оваа техника со икони, може, например, еве, Исус е од ова. Така. Или Исус. Так. За да биде формата, за да лежи на јајцето, значи у бело јајце, нели овие сликички сите ги знаат. Сите ги знаат, да. Го потопуваш за да ја добие формата и после си сечеш за да легне убаво, да, да. Да се гледа убаво ликот. Така. Еве сега значи, на брзинка ова... ќе направиме колку да видат. Така. Е, јас што ги сакам овие бисери дома, редовно ги ставам во моите еве, значи... великденски јајца. Може ова, за да ја... Па мислам дека ќе има за декопажот само една... Мислам да покажеме многу малце само. Дајде, да се обидам да направам јас. Ајде, ти ајде, прави го. Бидејќи, околу, значи, добро. Јас и веќе го покажам бидејќи декопажот. Јас дома си ги правам моите. За декопаж ни е посебно потребно белки. Белка една, за да мачкаме и... Јас имам веќе исечено од салфетка шарена. Да, па каква нели кој каква сака. Не се лепи. Ќе го залепам јас сега. Може дека не е топло, јас обично дома на топли. Па да, на топлото и одма еве декопажот. Лепо. Значи со четка прво од белката нанесуваме и на јајцето до згора. Значи овие се еве, овие се со декопаж, ова е со декопаж. Да. Успеав, Жанче, да им ставам по некој циркончев, така? Да, ставим. Јас сакам да кажам дека со декопаж, значи на децата им правам, пошто има салфетки, нели, со Спайдермен, со Юникорн, со она. Јас обично на децата им правам такви јајца и се воодушевени кога ќе ги земат. Еве, да покажеме... Значи да покажеме дека се работи со белка. Со белка и се мачка и од оздола, и од озгора. Се обидувам за да не и растурам целите циркончиња, затоа се обидував да лепнам нешто. Може и пеперотка да се стави, чисто да ја покажеме техниката на фарбање. Еве, може и доволно да биде, за да успе да го изгледам. За да не ти растурам нешто. Е, добро. Ајде, Жанче, додаде си уште некоја со... чупалица. Не е топло, затоа. Да, па друго е кога е топло, повише, мислам, одма се суши и оваквото. Така. Сега и нема... Чека да ви ја извадам. Добро. Помалите. Еве, ја обично е вака со чупалица. Од околу реда. Ке се обидам ова да го одвиткам. Ајде. Добро. Колку се обоило ќе видиме. А, па и добро се обоило. Да, за толку кратко време. Да.
Да, гледаш сега дека е ладно јајцето и сликичката. Да, не сака да се залепи. Знам дома јас на топло, затоа ги правам. Да, и сликичката не ќе убаво да се залепи, него битно е готови имаме да ја покажеме техниката. Овие поситните обично со овде сликичката. Веќе завршивме, Жанче. Времето ми е само да ти заблагодарам. Еве испадне и ова убаво јајце. Да, тоа најубаво излезе. Најубаво од сите. Да. Ти благодарам за сите техники. Ти благодарам што ни дојде во нашата емисија. Продолжи да бидеш уште и понатака расположена и весела. Ги да работиш убави. Што ме поканивте. Ова е подарок од нашите пријатели Пека Беско. Ви благодарам многу. И ти посакувам убави и весели празници, Жан. И јас на вам, на сите гледачи на канал 5, на сите мои вешти жени. Ете така. Ги сакам сите. Така. И сите гледачи што гледаат канал 5, нека ни е среќен велики четврток. Нека и велик... ни е среќен Великден. Така. За многу години да ни е. Така, драги мои, ете тука сме пред самиот крај на нашата емисија. Се надевам дека ви бевме интересни, што се нам ни беше потребно за денешни наши експерименти, што велиме, вапцување на јајца, 20 бели јајца, креп хартија во разни бои, црвена боја за јајца, шарени салфети, златен фулмастер, една лажица оцет и една лажица сол. Со златниот фулмастер немавме време да ги покажеме, но тоа е цртање како што вам ви доаѓа инспирацијата. На црвените јајца. Драги мои, ве поздравувам, ви посакувам секое добро, бидете ми здрави и живи. Верувам дека изгреј сонцето го дочекавте со фарбање на црвени великденски јајца, а Великденот дочекајте го најсрекни, здрави, весели и живи. Се гледаме со нов рецепт.